Со секој изминат ден, без да се најдат зад решетки, вандалите се чувствуваат похрабри и мотивирани да го повторат делот. Загрижува молку од на надлежните институции после вандалскиот чин во село Љуботен, кога беа сквернавени и уништени 30-тина православни гробишта во ова село. Овој срамен чин внесува немир и подгрева тензии, затоа е неопходна брза и ефикасна реакција на органите на државата. Оливер Спасовски и Министерството за внатрешни работи имаат одговорност да работат 24 часа и итно да ги пронајдат сторителите. Секое неоправдано одовлекување на истрагата од страна на МВР отвара сомнеж дека ваквото дело било направено свесно и со цел да се предизвика страф и нервоза помеѓу населението, за да се протуркаат некои сериозни политички потези на новата власт. Граѓаните сакаат да знаат кому му пречат православните гробишта во Љуботен и очекуваат вандалите и нивните наредбодавачи да одговараат.